Здраво на сите! Добродојдовте во денешнава епизода, пријатели. Моето име е Јосиф Дамјанов и денеска ќе зборувам на една тема која што ќе можеби на некој од вас ќе му разреши дилема во однос на тоа колку оброци се доволно во текот на денот. Затоа што многу често почнувам да слушам луѓе како можеби и ме прашуваат и приговараат во делот на тоа дали во текот на денот, ако сакам да се одржувам во добра форма, здравје, треба да имам 3 оброци, 5 оброци, 4 и така натаму, односно колку се доволни. Прашањето не е толку во тоа дали вие ќе имате 3 или 5 оброци и дали ако имате повеќе оброци ќе постигнете поголемо ниво на трошење на калории, затоа што потребата и онаа теорија дека ако имаш 5 или 6 оброци во текот на денот, твоето тело ќе согорува калории, теоретски држи вода, но од друга страна, она што телото го интересира на крај на денот е дали вие ќе го внесете потребниот калориски внес како енергетска вредност и дали телото ќе ја добие нутритивната вредност која што ја бара за да ги обавува сите метаболички процеси и хемиски реакции кои што се случуваат во текот на денот. И прашањето не е толку во бројот на оброците, туку дали тие оброци се нутритивно и калориски квалитетни. Каде она што јас секогаш да речеме го советувам со луѓето со кои што работам е да имаат повеќе оброци и она што јас секогаш го препорачувам е да се има добар поедок, да се има редовност на оброци на некаде 3-4 часа, не толку поради тоа што ќе придонесат повеќето оброци да го поттикнат метаболизмот да согорува повеќе калории, туку поради потребата да одржувате нормално ниво на шекер во крв и да не се дозволува големи дупки помеѓу еден до друг оброк, затоа што тоа може да придонесе во создавање на глад, а гладта е секогаш лош сигнал и најверојатно кога ќе се појави глад се зголемуваат и шансите да изедете можеби преголем оброк или да изедете храна која што изобилува со многу шекери и масти кои што не е во ред во однос на и килажа и изголемување на масти и нормално во процесите, затоа што сите знаеме дека кога ќе се појави глад и ако ми се стресат раце, најверојатно ќе посегнам по неквалитетни извори на храна. Затоа слободно вие имајте и 3 оброци во текот на денот, ако не ви се јавува глад помеѓу тие оброци, ако тие оброци се и калориски и нутритивно вредни, тогаш сте ја постигнале целта, но доколку ви е полесно да калориите и нутритивната вредност ја внесувате преку 5 оброци, повторно сте во ред. Мене филозофијата што ми функционира и она што за мене подобро функционира е да имам 5-6 оброци затоа што на тој начин не дозволувам да огладнам, но дека ќе придонесе тоа да согорува телото повеќе калории, минимално и незначително е и нема на долг рок можеби да направи да, не знам, екстремно повеќе согорувате калории од човек кој што има 3 оброка во текот на денот. Се работи за баланс во исхраната, а тоа колку можеби во колку оброци ќе го распределите, ќе распределите таа храна која што вие внесувате во текот на денот, тоа е ваша лична одлука. Така да по ова прашање би кажал дека секој од вас треба лично да си одреди колку можеби оброци може и му е по практично да ги внесува во текот на денот, но немојте да заборавате да тие оброци бидат квалитетно, нутритивно и калориски. И мислам дека по ова прашање за денеска имам толку да кажам, да ви се заблагодарам уште еднаш за вниманието и секоја секунда што ја одделувате за да ја следите оваа содржина. Ве оставам во здрави животни навики и ве посакувам убав ден. Чао, чао!